врз основа на поднесените барања од страна на трите компании на СМ кои што се занимаваат со производство, дистрибуција и снабдување со топлинска енергија, одржавме и подготвителна и главна седница и врз основа на овоа донесовме одлуки со кои што цената за потрошувачите на топлинска енергија во град Скопје ќе се зголеми за 5,03%. Оваа одлука е донесена пред се поради тоа што цените на природниот гас на европските берзи во последниот квартал од 2024 растат и за жал и во јануари и во февруари имаме ист таков тренд. Се на се на едно просечна домаќинство во градот Скопје, кое што некаде имаше месечен трошок од 2100 денара, сега тој месечен трошок ќе изнесува 2200 денара, значи имаме зголемување на месечниот трошок за 100 денара.